Мостот на пријателството, кој раководството и членовите на фолклорниот ансамбел Јупчо Сантов од населбата Оризари, го воспоставија пред 4 години со културното уметничко друштво Чарапанка од село Крвавица кај Крушевац, Република Србија, прерасна во збртимување кое од година во година се негува и зацврстува низ заеднички взаемни гостувања и настапи. Од 25. до 27. јули оризарци повторно беа угостени од жителите на ова мошно и специфично село, во кое речиси секој семејство се занимава со обработка на мермер и гранит, по кои се познати во цела Србија и пошироко. Беше организиран заеднички концерт кој го проследија мештаните на Крвавица заедно со гости од околните села и од Обштинскиот центар. Соработката ќе продолжи наредната година кога за празникот Ѓурѓовден крвавичани ќе дојдат во Оризари на заедничко одбележување на ѓурѓовденските обичаи.